Македонскиот центар за меѓународна соработка се приклучува во одбележувањето на Глобалната недела за отчетност. За нас е важно оваа недела да се потсетиме на 12-те заложби од глобалниот стандард, за она што сакаме да го постигнеме како граѓанска организација, за нашиот пристап кон промените за кои работиме и нашето интерно работење. Програмите кои се реализираат во МЦМС се во насока на постигнување трајни позитивни промени во македонското општество. Нашата работа е водена од луѓе од кои и со кои учиме и се развиваме, а градиме и силни партнерства со сите чинители. Насоките за поддршка на Европската унија за граѓанското општество за земјите од процесот на проширување нагласуваа дека практикувањето на транспарентност и отчетност е одлика и главна компонента на секоја демократија. Затоа, како граѓански организации, мораме да работиме на подобрување на отчетноста, преку јакнење на корисниците, преку повисоки стандарди за добро управување, преку демократско донесување на одлуки, транспарентно финансиско работење. Дополнително, со јакнење на капацитетите на граѓанските организации за транспарентно и отчетно работење, ние допринесуваме и кон исполнувањето на Националната програма за борба против корупција. МЦМС во рамки на програмата Одржливо граѓанско општество, државно финансирање на граѓански организации, која е финансирана од Европската унија, токму цели кон создавање на организации кои што се ефикасни, транспарентни и отчетни. Овие 12 заложби од глобалниот стандард за отчетност се повик до сите организации да ги подобрат своите перформанси, индивидуално и колективно, и да допринесат кон подобро утре за сите. Глобалниот стандард за отчетност е моќен наратив за нашата вредност во општеството и улогата која ја играме денес, но и утре. Затоа ве повикувам да ни се приклучите и да бидеме отчетни.